кругот на Министерството за внатрешни работи се одржа централна свеченост по повод 7 мај, денот на македонската полиција, на која се обратија министерот за внатрешни работи Панче Тошковски и директорот на Бирото за јавна безбедност Александар Јанев. Во своето обраќање министерот Тошковски истакна дека македонската полиција останува клучен столб на безбедноста, стабилноста и владењето на правото, нагласувајќи дека институциите имаат капацитет одлучно да се справат со криминалот и корупцијата. Минатата година ја завршивме со намалување на вкупниот криминалитет за повеќе од 6%, сузбиени се 16 организирани криминални групи, во кои действувале 205 лица. Во делот на борбата против корупцијата беа реализирани повеќе значајни постапки, вклучително и случаи од висок профил, а сузбиени се и 4 криминални групи. Особено е значајно што вкупниот криминалитет бележи намалување и е на најниско ниво во последните 20 години. Ефикасноста изнесува 67,2%, што представува највисоко ниво во истиот период, истакна министерот Тошковски. Тој посочи дека паралелно со безбедносните активности, Министерството интензивно работи на модернизација на институцијата и унапредување на услугите кон граѓаните. Директорот на Бирото за јавна безбедност Александар Јанев во своето обраќање истакна дека полицијата останува гарант на безбедноста и довербата на граѓаните. Во рамки на свеченоста беше истакнато дека Министерството за внатрешни работи продолжува со реформите, модернизацијата и јакнењето на институционалните капацитети, со цел изградба на модерна, професионална и ефикасна европска полиција. На граничниот премин Блато на македонско-албанската граница кај Дебар во првите 4 месеци од годинава минале вкупно 496.705 патници, што е за 49% поголема бројка споредено со истиот период минатата година. Протокот на патници на овој премин е во постојан раст. Во периодот јануари-април минале 496.705 патници, наспроти 333.640 истиот период минатата година, што е зголемување за околу 49%. Највисока фреквенција е забележана во месец април, 135.508 патници наспроти 106.712 во април минатата година. На преминот работат 3 шалтери, се функционира во најдобар ред, изјави Стефан Димовски, портпарол на секторот за внатрешни работи. Според официјалната статистика, во јануари минале 120.797 патници наспроти 79.701 истиот месец минатата година. Во февруари 114.629 наспроти 70.101 и во март 125.000 наспроти 77.000 патници истиот месец минатата година. На зголемената фреквенција, освен подобрената патна инфраструктура од двете страни на границата, за патување и посети на граѓаните од двете земји, влијание има и фактот што албанските граѓани од пограничниот регион масовно доаѓаат во Дебар за набавка на гориво и прехранбени продукти. Во време на дипломатски напори за стабилизација на регионот, Израел таргетираше командант на силите Радван додека се продолжуваат ограничени напади во Јужен Либан. Израел во средата вечерта извршил напад врз висок командант на милитантната група Хезболах, потврди израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху. Нетањаху изјави дека цел на нападот бил командант на силите Радван, елитна единица на Хезболах, кој според Израел бил одговорен за напади врз израелски цивили и војници. Иако не го именуваше директно, тој нагласи дека станува збор за клучна фигура во организацијата. Според извори цитирани од CNN, операцијата била однапред координирана со Соединетите Американски држави во услови на зголемени тензии во регионот. Израелските власти соопштија дека и покрај прекинот на огнот продолжуваат ограничени напади во Јужен Либан, кои според нив се дозволени според постојниот договор. Во меѓувреме дипломатските напори за смирување на ситуацијата продолжуваат. Американската администрација се обидува да организира директни разговори меѓу Нетањаху и либанскиот претседател Жозеф Аун. Ситуацијата останува напната, додека меѓународните посредници се обидуваат да спречат понатамошна ескалација на конфликтот. Северна Кореја соопшти дека не се смета за обврзана со договорот за неширење на нуклеарно оружје. Постојаниот представник на Северна Кореја во Обединетите нации, Ким Сонг, изјави дека Соединетите Американски држави и други земји ја нарушуваат атмосферата на 11-тата конференција за преглед на НПТ,
која се одржува во седиштето на Обединетите нации во Њу Јорк. Тој нагласи дека статусот на Северна Кореја како нуклеарно вооружена држава не зависи од надворешни изјави или политички притисоци, дека земјата ја задржува својата позиција без промени. Договорот за неширење на нуклеарно оружје представува меѓународен механизам насочен кон спречување на ширењето на нуклеарното оружје, промовирање на мирна употреба на нуклеарната енергија и постигнување нуклеарно разоружување. Конференциите за негов преглед се одржуваат на секој 5 години. Северна Кореја се приклучи на договорот во 1985 година, но во 2003 година соопшти дека се повлекува. 3 години подоцна во 2006 изврши прв нуклеарен тест, со што започна нова фаза на меѓународни тензии и санкции. Според проценките на експертите, земјата денес располага со десетици нуклеарни боеви глави. Официјален Пјонкјанг повеќе пати изјави дека нема намера да се откаже од својот нуклеарен арсенал, кој го смета за средство за одвраќање од надворешни закани. Времето денеска притежно облачно со врнежи од дожд, наместа ќе биде нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, краткотрајно во форма на невреме. Во Скопје притежно облачно со повремени врнежи од дожд, во делови од котлината ќе има услови за појава на грмежи и засилен ветер. Наредните денови следува период на променливо облачно време со сончеви периоди, попладне ќе биде нестабилно со честа појава на локални врнежи од дожд и грмежи. Локално процесите ќе бидат поинтензивни во форма на краткотрајно невреме, со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Сабота и недела не очекува нестабилно време со појава на електрични празнења. Максималните температури в сабота ќе се движат до 25 степени, додека в недела ќе се искачат до 29 степен. Минималните утрински температури ќе бидат помеѓу 6 и 12 степени. Од почетокот на работната недела, иако нестабилноста ќе продолжи, не очекува значително затоплување. Понеделник максималната температура ќе достигне 30 степени, а во вторник не очекува вистински летен ден со температури до 32 степен.